Ако некој воопшто помислил дека не може нешто поекстремно, Кристијан фон Кёнисег уште еднаш разувери со новиот Саладер Спир. Објаснувајќи дека името на овој модел има емотивна поврзаност со неговото семејство, шведскиот велемајстор за хиперавтомобили го најави како природна еволуција во совршената рамнотежа на сирова сила, префинета аеродинамика и извонредни перформанси. Настанат на основа на Џеско Атак, тој од него е полесен и помоќен со употреба на етанол како гориво од својот 5-литарски V8 мотор, испорачува 1625 коњски сили. Што со нив постигнува не е објавено, тоа ќе го дознаат само 30-те среќници кои својот примерок по цена од околу 4,5 милиони евра го обезбедија за време на приватната презентација. И покрај аскетски уредената внатрешност, тие ќе можат целосно да уживаат во возењето, бидејќи е хомологиран за јавни патишта.